Почитувани гледачи, ги следите вистите на телевизија Канал 3. Во продолжение ќе гледате. Заврши поплачувањето на дебарското шеталиште. Сушата ги преполови преносите во земјоделството. На Дебар му е потребна канцеларија за туризам. Денеска беа поставени последните плочи од дебарски камен на шеталиштето во градот. Со тоа всушно заврши поплочувањето на главната улица во Дебар, офатена со проектот Дебарско шеталиште. Денеска се поплочени последните квадратни метри од дебарското шеталиште. Станува збор за историски миг за Дебар, бидејќи по цели 6 децении градот конечно го смени својот изглед во централниот дел. Почитувани гледачи, денеска на 12 август е поставен последниот камен на дебарското шеталиште. Значи, ова активност траеше повеќе месеци, но денеска, значи на 12 август, завршени се активностите околу поплочувањето на дебарското шеталиште. Ова активност ја поздравија дебарчани, искажувајќи задоволство и за јавното осветлување кое го чина 32 канделабра со модерна технологија. Сега се работи на изградбата на кружниот тек во делот каде што завршува шеталиштето во близина на зелениот градски пазар. Поплочувањето со познатиот дебарски камен од Мадемот кај Банјиште опфати површина од 5400 квадратни метри. Во реализација на овој значаен проект, според градоначалникот Ружди Лата, голем придонес дадоа приватни компании од Дебар и Жупа. Според најавите, набрзо ќе почне реализацијата на проектот Градски парк, како и поплочувањето на тротоарите со дебарски камен во други делови на градот. Во рамките на здравствената заштита на населението, во актуелниот миг, кога во родниот крај присутни се печалбарите и селениците, здравствена услуга им се пружени им без никакви проблеми. Во подрачната единица на Фондот за здравствено осигурување, вела дека на сите им се дават сите потребни здравствени услуги. Според раководителката на подрачната единица на Фондот на здравствено осигурување во Дебар, Јулијета Марку, во согласност со законските прописи на Република Македонија, здравствена заштита уживаат и печалбарите и селениците. Секако станува збор за оние лица кои работат или престојуваат во странство со кои нашата држава има договор во областта на здравственото осигурување. Според Марку, во здравствените установи во Дебар, како што се општата болница и здравствениот дом, им се пружа здравствена услуга во согласност со договорот. Во споменатите институции бевме информирани во зависност од осигурувањето кое се плаќа надвор од нашата земја, се даваат и здравствени услуги. Во општата болница, но и во здравствениот дом велат дека договорот подпишан од страна Фондот за здравствено осигурување на Република Македонија и соодветните институции во другите држави целосно се почитува. Моментално во општините Дебар и Центар Жупа, кои со својата активност ги покрива дебарската потрачна единица, пресојуваат околу 5000 печалбари и селеници. Високите температури присутни по долг период ова лето негативно ќе се одразат врз приносите кај земјоделските култури. Проценка е дека сушата го преполови годинешното производство кај сите видови земјоделски култури. На ова тема во продолжение разговарат началникот на подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство Лири Делиши и колешката Вера Тодоровска. Господине Делиши, секторот со кој вие раководите опфаќа многу области, но сепак мислам дека во моментот најинтересно е високите температури и колку тие, какво влијание имаат врз посевите. Во општината Дебар за ова година влијае доста високи температури, како и во цела Македонија. Посебно во Дебар, кога 70% од обработливите површини се без вода. И високите температури влијаене многу негативно и допринесите што ги очекуваме од тие житарици или од било кој гранка, да, се околу 50, околу 60%
се помали се од очекувањето на тие производи. Може ли да слушнеме колкава површина има градинарски житни? Па слушај, општината Дебар, да речеме, располага со вкупна обработлива површина околу 4150 хектари. Тука влегуваат овоштарство, лозарство, житни култури, градинарски култури, индустријски култури. Меѓутоа, да почнеме со житни култури, тие што засеани есен 2014 година, каде беа планирани 190 хектари со пченица и 380 хектари со јачмен и 100 хектари со тритикале. Поради високите температури, допринесот кај пченицата се 3 тона или 3 тона на 1 хектар. 380 хектари можда е, ќе велите дека е повеќе, зашто таа површина огромна, се работи за сточен добиток, јачмен, што се употребуваат за исхрана на добитокот. И тука кај јачменот не се, ние очекувавме 3400 кила, а за моментот просеке 2800 кила на хектар. Исто така имате една врста на пченицата, се вика тритикале, таа не се употреба за исхрана кај луѓето, се употреба како сточен добито, тритикале, да, и тука имаме 100 хектари и просек е 3300 кила во хектар. Кај другите, да речиме, житни култури, посебно кај овој пченката, што имаме околу 180 хектари, и тука ќе биде негативно влијање на високите температури, бидејќи кога температурите беа овој лето 42 степени воздушна и температурата на земјата и колку ќе биде наводнувани тие површини, опет не може да се постигне таа дочекување на тој тие производи. Исто така и кај градинарски култури и за чудување, кога сме кај градинарски култури, имаме ние село Кути и Спас, што некои 12 хектари засеани со пшеница, остај што се намалува производство и не е квалитетно за родот и немаат процентот на шеќер што се очекуваше и порано. А доколку сега деновиве или набрзо имаме дождови, има ли некоја промена во приносите? Јас мислам барем кај градинарските. Да, не, јас не велам кај градинарските, бидејќи сега е графот, нискиот граф е завршено, да малку ќе биде влијање, ќе имат позитивно кај пченката со граф, а поќе влијање ако имаме дождови, ќе имаме доста позитивни работи кај овоштарникот, посебно кај костенот, бидејќи овој регион е прочувено за огледување на питом костен природно и мислам дека ќе има то, ако одиме на просек, не знаем како ќе дојде временските услови, ќе биде добро и успешни тие дочекувањата. Ви благодарам на разговорот. Благодарам. Иако Дебар располага со идеални услови за развој на туризмот, сепак овој сектор од економијата не е доволно искористен. Туроператорите, но и неколку компании кои се занимаваат со туризам, велат дека Дебар треба да има канцеларија за туризам. Природните ресурси, но и културно-историските споменици со кои располага општината Дебар и поширокиот регион даваат широки можности за развој на планинскиот, културниот, езерскиот и другите видови туризам. Освен максималното искористување на бањскиот туризам од страна дебарските бањи Цапа, каде што годишно има и над 70.000 ноќевања во другите сфери, овие благодети не се искористени. Треба да се наглази дека и покрај тоа што Дебар се наоѓа во непосредна близина на Охрид и Струга, каде што има развиен летен туризам, и Маврово, каде има развиен зимски туризам, ретки се туристите, било да се домашни или странски, кои го посетуваат Дебар. Туристичките оператори од Дебар и регионот велат дека на градот му е потребна канцеларија за развој на туризмот. Ова оценка ја изнесуваат и стопанските комори кои делуваат во општината. Дека развојот на туризмот може да значи многу за економскиот развој,
За Дебар говори и фактот дека Европската унија преку проектот за локален економски развој поддржува активности во оваа сфера. Давањето во употреба на туристичката локација Каеленски Скок говори дека треба да се искористат европските фондови кога е во прашање развојот на туризмот. Затоа, според туристичките оператори, отворање на канцеларија за развој на туризмот ќе значи нова можност за привлекување туристи, но и подигнување на локалните институции максимално да го искористат туристичките локалитети и се она што значи можност за развој на туризмот. Во Дебар во рамките на Дебарско културно лето стартуваше турнирот во мал фудбал Дебар 2015. Турнирот кој се одржува во терените за мали спортови го отвори градоначалникот на Дебар Ужделята. Тој нагласи дека уште некоја година се навршуваат 100 години од формирањето на првата фудбалска екипа Кораб во Дебар. Овај доказ дека дебарчани го сакаат фудбалот. Радува фактот, додаде тој, дека на турнирот земат учество повеќе екипи, како од градот, така и од селата, како од институциите, така и од бизнисот и другите сфери. Секако во Дебар има голем број населеници и печалбари, турнирот е добра можност и тие да ги видат младите во Дебар како играат фудбал. Првата средба беше помеѓу екипата на Фузион и Црн Дрим од Джипиште и Отишани. Според координаторот на турнирот, Рамадан Емири, во четирите групи сега има 16 екипи, бидејќи во текот на денешниот ден се додадени уште три други. Во продолжение следат вестите од нашава земја. Изградбата на трите автопати се одвива според предвидената динамика. Имаше сосема мал застој поради лошите временски услови, но тој е надоместен. Ова го истакна премиерот Никола Груевски во одговор на новинарско прашање поведот во градежните работи за реконструкција на железничката станица во Прилеп. Во Македонија во моментов се градат три автопатишта. Имаме добар прогрес кај сите. На автопатот Скопје-Штип пробиено 90% трасата, кај автопатот Демир-Капија-Смоквица има прогрес 57%, а на автопатот Кичево-Охрид пробиено е 37% трасата, изјави премиерот Груевски. Тој посочи дека се работи со полна парија на трите автопати и оти за нивна изградба се ангажирани 2220 работници. Изградбата на автопатите има голема и важна компонента за домашната економија преку ангажманот на локалните компании произведувачи. Воедно ќе има и поголема компонента и кога ќе бидат завршени во делот на економскиот развој, потенцира Груевски. Водичкиот ирски провајдер на софтверски решенија за глобалниот финансиски пазар Barracuda FX ја избра Македонија за своја една инвестициска дестинација. Оваа компанија ќе отвори центар за истражување и развој, кој досега не бил присутен кај нас. Barracuda FX за почеток ќе инвестира околу 1 милион евра и ќе вработи околу 80 до 90 лица, а понатаму ова бројка ќе продолжи да расте. Целта е од она што сега го има компанијата како главен производ за тргување на светските пазари, да се развијат производи во Македонија за другите сегменти во финансиското работење. Истакна вице-премиерот Владимир Пишевски, кој денес го оствари средба со представници на компанијата. За еден месец компанијата ќе почне да работи, а процесот за регрутирање на луѓе веќе е започнат. Според Морис Куран, еден од основачите на компанијата, менеджерскиот тим многу лесно е одбрал Македонија како дестинација за инвестиции, поради одличните услови што ги нуди, посебно инфраструктурата, економијата и расположливиот кадар. На 1 септември пратениците на СДСМ ќе го прекинат парламентарниот бојкот и ќе влезат во Собраниската сала. Ова за утрински вестник го соопшти председателот на најголемата опозицијска партија Зоран Заев, кој вели дека договорот од Пржино ќе резултира со серија законски предлози кои СДСМ ќе ги гласа. На 1 септември се враќаме за да го усвоиме законот за специјалниот обвинител врз основа на кој ќе биде избран специјалниот обвинител. Овој закон е клучен во целиот процес, бидејќи од неговата содржина и надлежност ќе зависи кандидатот што ќе биде избран на оваа позиција, вели Заев. Али Ахмети денес беше на разговор со амбасадорите на Соединетите Американски држави и на Европската унија Джес Бели и Аиво Орав. Средбата се одржа во Американската амбасада, а главна тема на разговорот била примената на договорот од 2 јуни и протоколот од 14 јули или така наречениот договор од Пржино. Председателот Ахмети нагласи дека ДУИ целосно го поддржува договореното и прави напори за негова успешна реализација, придонесувајќи преку конструктивни и надпартиски предлози. Специјалниот обвинител го представува следниот предизвик и затоа партиите треба да се ангажираат максимално за да возможат успешно функционирање на ова превремена институција во рамки на обвинителскиот систем на земјава, соопшти ДУИ.
Според УИ, Ахмети на средбата рекол дека треба брзо да се примени договорината за да може Македонија да се посвети на приоритетните прашања, како што се евроатланската интеграција, добрите меѓуетнички меѓусоседски односи, како и економскиот развој. Почитувани гледачи, во продолжение метуваме неколку информации од светот и регионот. За првите 6 месеци од тековната година на грчките острови биле регистрирани близу 124.000 бегалци, речиси 75% повеќе отколку во истиот период предходната година, пишува германскиот вестник Der Spiegel, повикувајќи се на податоци од УНХЦР. Во создадената ситуација, многу грци се чувствуваат напуштени од Европа во справувањето со овој проблем. Тензите на владеја најнапред на островот Кос, каде во вторникот околу 1000 бегалци предизвикаа немири. Стотици имигранти кои бараат брза регистрација го блокирале крајбрежниот пат во главниот град на островот, спроведувајќи штрајк со седење. Од грчката полиција соопштиле дека во немирите имало и нападнати полицајци. Министерот за надворешни работи на Русија Сергеј Лавров изјавил дека идејата за ограничување на правото на вето во Советот за безбедност на Обединетите нации е неоснована, бидејќи повелбата на Обединетите нации мора биде почитувана од страна на сите држави кои ја имаат ратификувано. Таквите идеи немаат сериозна перспектива, бидејќи правото на вето е утврдено со повелбата на Обединетите нации без никакви услови и примедби, и сите држави кои го ратификувале тој најважен документ на меѓународното право имаат обврска да го почитуваат, рекол Лавров, пренесува Спутник. Доколку Соединените Американски држави го раскинат историскиот договор со Иран за неговата нуклеарна програма, особено доколку се случи да го отфрли Конгресот, ќе настрада доларот како валута за меѓународните резерви, предупреди американскиот државен секретар Џон Кери. Доколку се свртиме и го отфрлиме договорот, тоа ќе биде брз рецепт американскиот долар да престане да биде валута за меѓународните резерви, предупреди американскиот државен секретар Џон Кери во вторникот навечер на конференција во Њујорк организирана од новинската агенција Томсон Ројтерс. И за крај нови вести, почитувани гледачи, метуваме временската прогноза за наредните неколку денови. Почитувани гледачи, тоа беше се што подготвивме за денешните вести на телевизија Канал 3. И благодариме на вашето внимание.